ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ денес имаа јавни обраќања до јавноста на две различни теми. ВМРО-ДПМНЕ за пиарот на Заев и Филипче, додека СДСМ потврди дека поднесува кривична пријава против унгарските сопственици на Алфа ТВ. Пиарот на Заев, составен од Башановиќ и Шчекиќ, ги насочи СДС и Филипче да се фокусираат на избори во друга држава, наместо да прават реформи во партијата. Нелегитимноста на СДС, слабиот рејтинг на Филипче и дистанцирањето на поранешни функционери од партијата ги тера СДС и Филипче да водат антидржавна политика која не им оди во прилог. СДС и Филипче се толку фокусирани, насочени на избори во друга држава, на која нивната сестринска партија освои 1% од гласовите, и не си го гледаат сопствениот двор, кој им е несреден и полн со паразити. СДСМ поднесе кривична пријава до Јавното обвинителство поради постоење на сериозни сомнежи за организирана шема на перење пари, даночно затајување и фалсификување деловни книги. Пријавата е поднесена против повеќе физички и правни лица, меѓу кои и Питер Шац, мнозински сопственик на Алфа ТВ, но и управител на Таргет Медија и Алфа Скоп ДОО, поради основано сомнение за сторени повеќе кривични дела.